По вчерашните препокувања во Штипскиот совет и дилеми дали и колку советниците од СДСМ учествуваа во работата на комисиите, денес на истата тема ВМРО-ДПМН е одржа и прес. Станува збор за работни тела за кои не следува поушал за разлика од седниците на советот. Каде е интересот на СДСМ да го подобри обществениот живот на граѓаните, кога присуството во работните тела од областта на урбанизмот, спортот, културата, образувањето и слично го сметаат за губење на време? Дали СДСМ ги застапува интересите на граѓаните само таму каде има финански надоместок за истото? Со ваков образ ли СДСМ на престојните парламентарни избори повторно е бара довербата на истите граѓани, чи интереси ги замени за финансиски надоместок и паушал? Од СДСМ денес немаа реакција на пресконференцијата на ВМРО-ДПМН. Пресконференција одржа и делчевските ВМРОвци, откако вчера од СДСМ обвинија дека со механизацијата на јавното предпријатие Брегалница се средуваат приватни имоти. Чистењето на меги, кое се спомнува во последниот прес на СДСМ од Делчево во село Бигла, е уште една лажна информација која во недостиг на реален увид на состојбата, овие политички безидејници се обидуваат да ја представат искривено и нереално во јавноста. Патем, ставајќи се себе си во улога на аматерска разузнавачка служба, која потоа како круна на се донесува промашени судски заклучоци дека некој наводно е виновен за нешто. Во иднина, за реална и објективна информација на раководството на СДСМ во Делчево, им посочуваме да се обртат кај надлежните институции кои се отворени за соработка со сите граѓани во Делчево и пошироко.